Здраво еконаучници и добредојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот енергијата на ветерот. Овој експеримент можете да го направите во вашите училници за анимални дома. Овој експеримент опишува разлика меѓу силно, посилно, најсилно дување на ветерот и значењето на употребата на енергијата на ветерот како обновлив извор на енергија. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: лист, молив, патент боцкалка и ножици. Најпрвим ја сечеме хартијата за да добиеме коцка. Ја превиткуваме за да добиеме 4 триаголници и сечеме речиси до средината на сите 4 страни. Потоа, ги свиткуваме кјошевите и ги зацврстуваме на средината со патент боцкалка и го боцнуваме на еден молив. Со ова симулираме ветерница. Ако дувнеме во неа, гледаме дека ветерницата се врти. Од овој експеримент заклучуваме дека енергијата на ветерот ја придвижува ветерницата и масата на предметот треба да биде подигнат од вртењето на перките.